Од мали нозе дечињата од Кочани се учат на хуманост. Од денес детската градинка Павлина Велјанова во соработка со Црвениот крст започнаа хуманитарна акција. Спроведуваме и собирна акција во облека, играчки, обувки, некои работи што се употребливи, нели, што може да се донираат за други дечиња. Целта на оваа собирна акција што ја спроведуваме заеднички е самите дечиња да се научат за хуманите вредности, да го поттикнеме чувството на солидарност и на хуманост и, нели, да ги научиме самите дечиња да се грижат за другите и да бидат уште од мали одговорни граѓани или да научат за граѓанска одговорност. Освен практично, најмалите Кочанци се запознаваат и со работата и приоритетите на организацијата на Црвениот крст. Дисеминација за Црвениот крст на децата од предучилишна возраст, каде што самите дечиња ќе научат нешто повеќе за самата организација, тоа што го работи, како и ќе се запознаат со емблемот, а тоа е Црвениот крст што го користи самата организација. Вакви предавања и акции се најавени во сите клонови на Кочанската градинка.